Вие сте убедени дека ќе победите на избори? Да. Врз база на што сте убедени дека ќе победите на избори? Врз база на Анкетите уште не ви го нудат тоа. Го нудат анкетите. Во анкетите опозицијата води. Во анкетите опозицијата води. Да. Од 36,5% до 42% се неопределени плюс по три основи. Тоа се луѓе кои што се плашат од нешто да кажат за кој ќе гласат. Тоа е претпоставка. Сѐ уште тоа го немаме егзактно. Океј. Јас ги кажувам анкетите кои што ги правиме секој ден и еве не се фалиме повеќе со нив. Што тоа СДС нуди за да биде сигурно во победничката улога на изборите? Нуди квалитетна програма, за која што ни е забрането да зборуваме согласно законот заради изборна кампања. Програма изработена година дена, до 17 декември усвоена на конгрес во СДСМ, комплетирана во секој аспект заедно со граѓанските организации, граѓанскиот сектор и граѓаните широм Македонија. Не ми кажувајте програмата, но и Да. СДС е поврзано во колективната меморија со еден лош период на транзицијата, приватизацијата. Потоа на еден период во кој СДС беше елитна, така речена, партија која малку обрнуваше внимание на луѓето, ако можам така да кажам, малиот човек, на селата, на неразвиените региони, на онаму каде што нема многу гласачи. СДС работела и направила многу убави работи и добри работи за оваа земја, но направила и лоши работи. Работела, па грешила. Побаравме неколку пати извинување за оваа работа, за грешките кои што сме ги направиле додека сме работеле. Во Македонија нема друга алтернатива на ова зло кое што владее во Македонија. И затоа граѓаните во сите своји калкулации не можат да изберат нешто друго, туку може да не подобрат. Нека не подобрат, јас апелирам да не подобрат. Не сме ние најсјајни на свет. Ни треба подобрување, сакаме да учиме. Нека се вградат. Не мора, знаеш, партиската структура е една работа. Но не треба да се биде член на СДСМ, да се биде партиска структура или да се биде структура на борба против режимот. Аман, постојат разни форми кај нас, повеќе од 50% комисиите не се членови. Дали го имате во предвид ова што ви го зборувам, за да можете да изградите стратегија и на комуникација, да искомуницирате со луѓето, бидејќи луѓето бараат одговори, бараат сигурност во алтернативи. Со право, Борјане. Со право го бараат тоа и благодарам на прашањето, јас го кажувам тоа. Ние учиме секој ден и мора да ни потврдат граѓаните. Сите овие луѓе кои што сѐ уште бараат одговори, дека се гледаат чекорите на подобрувањето на СДСМ. Близината со граѓаните, непосредноста со граѓаните насекаде. Салонските политики се завршени во СДСМ.